Македонските ученици ќе стануваат финци. Министерството за образование предлага нов концепт со кој предметите историја и географија веќе нема да се изучуваат посебно, туку ќе бидат споени во еден предмет – обштествени науки, а биологија и хемија би биле споени во нов предмет – природни науки. Моделот за реформи министерката Царовска го објасни како најблизок до финскиот и тврди дека нема укинување на предмети, туку интегрирање на повеќе предмети во еден. Овој модел наликува многу на финскиот, иако е македонски, со нашите специфики и со нашите капацитети и можности, но тоа е концептот на преминување од фактичко кон размислување или училиште кое што не учи да учиме најзначајно, затоа што во текот на целиот живот мора да учиме. Тоа се новите генерации кои што треба помалку факти да учат, но многу повеќе да размислуваат, да анализираат различна литература и да донесуваат одлуки врз основа на анализите кои што самостојно ги направиле. Најавата за укинување на историјата како посебен предмет доаѓа во време кога е актуелен спорот за историските прашања со Бугарија, кој треба да го решава мешовитата историско-образовна комисија, но Царовска тврди дека тоа нема никаква врска со реформата. Исто предметот по биологија и предметот по хемија се интегрираат во исто време кога се отвара дискусијата со бугарската страна. Прави никаква разлика? Зборуваме за интеграција на природни и обштествени науки, што се случува секаде во светот, во развиените земји кои што постигнуваат огромни резултати кај своите ученици. Нашата идеја е да создадеме младина, граѓани, иднина, која што ќе може да ја движи оваа држава, која на економски и социјален развој. Иако новиот концепт е се уште во најава, веќе предизвика бурни реакции во јавноста. Професорката Симона Груевска-Маджовска од Институтот за македонски јазик реформата во основното образование ја оценува како скандалозна и тврди дека и во Финска историјата се изучува како посебен предмет. Со реакција се јавија и од ВМРО-ДПМНЕ. Бришењето на предметот историја од основното образование доаѓа во моменти кога ЗАЕФ ретушира историја и преговара за идентитетот. Повикуваме за повлекување на концептот за образование и веднаш отворање на широка и детална презентација на содржините кои се отфрлени и оние кои би останале во образовниот процес. Сите детали околу реформата министерката Царовска ги најави за следниот период.